Почитаме гледачи, дойдете назад в Политико. Се налагаме на Фонд Университет. Разговаряме с собственикът и генерален менеджер Сефер Цановски. Още ме благодарам, що не поканихте към вас. Добре дойдохте. Благодарам за... Ще ви го вземаме малко време от вашето работно време. Сигурно имате много обвързки, пък това им беше наредно допрашение како е да се видиме на джерем на 300 вработени, да имате сигурно преко 1000 студенти. 4,5 000. Како е да се организира цялата това работа? Ми изгледате много млад, сигурно сте морали да научите некои работи во тек от сега, немате големо изкуство. Како се снагите? Добро, ја веќе 10 години работам во образованието и не е мало искуство. Во суштина е, од надвор кога го гледате универзитетот, изгледа много едноставно. Предавање испити, колоквиуми и завршена работа. Меѓутоа, ако сте од другата страна, ќе видите еден многу сложен, многу комплициран систем, кој што е многу тешко да се изменаджира, а при тоа да се задржат сите страни задоволни, и студентите, и вработените, и оние клиенти дополнителни кои што ние почнавме да се работуваме изминатиот период со одредени компании, институции од нашава држава и пошироко. Тешко е затоа што прво мора да имате добар кадар позади вас. Значи, мене ми е олесната таа работа затоа што имам навистина квалитетни кадри кои што помагаат овој универзитет да биде така како што е. Од ректорот, ректорската управа, управниот одбор на самиот универзитет и менеджментот кој што ги води овие насоки, кој што ги движи, да речеме, машината на универзитетот. Имаме одличен тим кој што знае што сака. Имаме одлична институција, односно од страна на управниот одбор кој што знае каде се движи. И имаме ректорат кој што знае како да ги спроведе тие дадени обврски и насоки од страна на менеджментот и на управниот одбор. Она што можам со задоволство да го кажам е дека изминатиот период ние никого не сме избркали од работа, ни еден од професорите или многу мал дел од нив заминале во некои други институции, всушност и да ги нема. И тоа е една од битните моменти за успех, значи да го задржите тимот долго во изминативе неколку години заедно, дадете простор за квалитетна комуникација, да дадете простор за дискусија, што е многу важно, да не биде едноумие, туку да има простор секој од вработените да ви приде, да ви каже мислење, да ви каже сугестија, па чак било тоа и против она што јас сум го одлучил некогаш. И тој тип на комуникација и тој начин на работење не движи онаму каде што навистина со задоволство гледаме дека резултатите го покажуваат. Колку често се меша вашата работа, вашиот татко? Барали честа консултација? Доаѓа ли тука да проверува? Има ли доверба во вас? Не. Воопшто не се меша. Има максимална доверба и во мене, и во целиот тим кој што функционира. И тоа е една од предностите што и среќата што ние, како вработени на Фонд Универзитетот, ја имаме со таков собственик како што е Фијат. Ова не го зборувам затоа што е мој татко. Овата комуникација со него е на професионално ниво. Ние после 4 сатот сме татко и син, меѓутоа до 4 сати имаме многу често различни сфаќања за работите, каде што донесуваме одлука која што е во корисна институција. Позади вас стои сликата на вашиот дедо. Да. Сигурно сте горд на него. Кажете нешто повеќе за него. Дедо ми веќе не е на овој свет од 2000-та година. Многу млад почина. Беше бизнисмен со големи сфаќања, беше исто мултиетничка особа која што ги разбираше светот на посебен начин. Стружанец, да, меѓутоа поголемиот дел на неговиот живот го помина во Хрватска, во Германија. Имаше своји градежни фирми, беше еден од најголемите предузимачи од овие краишта, од Република Македонија во овие земји. И веројатно татко ми Фијат од него ги има наследено тој дух за бизнис. Колку брак што... Колку деца имаш овеш? Четири синови и една керка. Сите се со бизнес? Сите се бават со бизнес? Па горе-долу да. Горе-долу да, сите како, се. Како успеа татко ми да не ве разгали вас, да не ве направи татино сине разгалено со многу пари? Како ве мотивираше, бидејќи се пократи, да
Строка. Веројатно тоа е наследно. Самиот Фијат е таков човек. Веројатно тоа е наследно и тоа не може да се контролира од страна на родител, него тоа верувам дека е вродено во себе и тоа е врлина која го имаат многу големи личности. Таков е и на моја среќа и моите родители и моите предци во минатото. Кажете ми нешто повеќе тогаш за иднината на факултетот, дали вложувате, колку вложувате, имате ли многу лаборатории, имате ли повеќе лаборатории, повеќе да наука, што е со на партнерство меѓу странски фондации, па да некои проекти да земете европски, па да направите нешто повеќе, да се чуе името на фонд во оние научни списанија и во научни достигнувања. Фонд го има во научните списанија. Меѓутоа, стратешки првите 10 години сакавме да бидеме локално познат универзитет. Еден паметен човек вели, ако не бидете познат локален универзитет, вие воопшто не може да бидете добар регионален или интернационален универзитет. Значи, нашата цел беше да не запознаат граѓаните, да не запознаат институциите, компаниите, да видат со кого имат работа во првиот период од 10 години. Вториот дел од стратегијата, која што фон е насочен, во наредните 10 години, ќе биде да фон биде познат на регионално ниво, односно да биде фактор на регионално ниво и да може да влијае во многу нешта. Меѓународната соработка пред се ќе дадеме посебен аспект во наредниот период. Планираме да го прошириме универзитетот со 3 или 4 нови факултети, посебно од областта на медицината. Тоа е во делот од стратегијата на фонд, да имаме медицински факултет, стоматологија, фармација. Како што кажав предходно, од оваа година започнавме со факултет за архитектура, односно архитектонски факултет. И во тие проекти планираме да работи над 300 луѓе плюс, значи во наредните 5 до 10 години. Тоа е засновано на реална стратегија. Како, значи, како планирате да го изведете тоа? Дали ке се работувате со приватни болници? Да, тоа е необходно да имате клиника позади себе, доколку сакате медицински факултет. И тоа е тоа што го работиме периодов, да најдеме заеднички партнер со кој што ќе може да го спроведиме тој проект. Да понудиме на еден поинаков пристап во медицината, значи во едукацијата, и да понудиме квалитет кој што ќе биде предпознатив и ќе се гледа од страна на тие институции кои што треба тие кадри да се вработат. Нешто друго околу аспект на работика, компјутерски центри, тоа се тоа. Значи имаме еден проект кој што го работиме во со една турска институција, еден универзитет кој што е државен со традиција преку 100 години. Очекувам наредна година да може да го започнеме, значи тоа ќе биде еден тип на заеднички студии од таа област, од претежно техничките науки, каде што во заедничка форма ќе можеме да понудиме една навистина квалитетен пристап во однос на техничките науки. И сепак Република Турција како држава е една од водечките во овој регион и пошироко и треба некои работи од нив да учиме. Затоа во тој дел од тие науки ќе се поврземе со таа институција која што ќе ни помогне, да ги имплементираме тие вредности кои што ги имаат и во нивната држава. Последно прашање, господине Цановски, кажете ми за самата легислатива, за самата атмосфера во државава, пред се кон високото образование, а потоа и кон бизнесот, бидејќи сепак вие спаѓате во приватни луѓе, во бизнесмени кои што сака да ствара нови проекти, нови, да отвора нови работни места. Што вие би сакале во државата да се смените во? Мислам дека треба да се остави прво простор да се функционира нормално. Тоа е најбитното нешто. Да не се кочат компаниите, да не се кочат инвеститорите пред се домашните, да им се даде плюс поддршка во одредени проекти кои што може да бидат реални, кои што може да бидат сварни, да се поддржат домашните компании кои што инвестираат во собствениот народ, во собствената држава. Тоа е тоа што најмногу може во моментов државата да го направи за нас кои што се бавиме со било каков бизнис или институционални институции како што е фон универзитетот. Доколку тоа не го направиме, нема да има услови за нешто повеќе.
Основното што сега јас гледам и ги мачи поголем дел од моите пријатели бизнисмени е начинот на комуникација кон компаниите. Не се чувствува сигурност, треба малце повеќе сигурност, повеќе доверба, повеќе простор за развивање на собствениот бизнес или собствената институција. Ние имаме долгорочни планови, всушност во образованието мора да ги гледате долгорочно работите и на тој начин проектираме одредени проекти дека ќе ни се остварат. Меѓутоа, ако вие имате кочница самата држава во тие проекти, тогаш и самите вработени во оваа институција или во било која институција ќе го почувствува тоа, се чувствува и во делот на студентите и се чувствува секаде. Затоа би сакал да тоа биде во една насока на поголем респект према институциите, односно према компаниите. Како сте одамночени? Дали сепак државата ви зема голем дел од парите? Дали би било боље да биде данци да бидат пониски, да можете тие пари да ги вложувате во нови проекти? Како е со регулативата? Има ли преголема регулатива? Дали тоа ви смета и со така? Тоа не ни смета нас, искрено. Горе-доле во однос на европските земји, регулативата е нормална. Меѓутоа, ви кажав, повеќе пристапот и односот, начинот на комуникацијата треба да биде на едно поинакво ниво и да се доведе, да се стимулира, да се поттикнат овие компании и институции да можат да гледат малце подолгорочно, да се дозволи да се гледа подолгорочно и да може да се инвестира во зголемување на капацитетите и вработувањето во овие институции. Најпоследно прашање. Се пушта е гласини дека може би ќе се кандидирате за градоначалник на Струга. Вие прочитав колумната на Plus Info, наистина добра колумна. Добро ви оди од срце напишана, експресијата. Да. Па, кажете ми, има ли шанси да се кандидирате за градоначалник на Струга? Предходно ви кажа дека ова институција е тешко да се води. Не е тешко, всушност е бара многу присутност да бидете тука. Поради таа причина најверојатно нема да одам да бидам дел од било каква кандидатура. Меѓутоа оставам простор за војнина. Оставам простор за војнина, јас Струга ја сакам, бидејќи сум од таму. Струга е град кој што многу нешта направил за оваа држава, за ово општество. Струга е град кој што е пример за како треба да функционира една мултиетнична Македонија. Град кој што покажува дека мултиетничноста може да биде предност, а не мана на ово општество. И тие вредности ми се допаѓаат во тој крај. Самата Струга, самиот Рим, самото Охридско езеро, самата инфраструктура на трепоставеност може да полета во топ дестинации, тоа тврдам. Меѓутоа, нажалост, немавме среќа изминативе години со избор на тие градоначалници и очекувам да се свестат и граѓаните и оние кои што ја водат политиката во Република Македонија да навистина фрлат поглед кон тој крај и да најдат решение за проблемите на тие граѓани таму од општеството. Не сум размислувал, премногу сум окупиран со собствени проблеми, меѓутоа оставам простор да војнина има таква опција. И со задоволство би го работил тоа. Искрено, фер и поштено, за разлика од многу мина кои што им е интересна таа позиција, таа функција на градоначалник или на нешто повисоко, интересна има за тоа што менеджираат со буџетот на граѓаните, со буџет, со пари, кај што упорно и упорно го злоупотребуваат тоа. За мене таа позиција не би била интересна од тој аспект и може би затоа ќе им посметам на некои луѓе, затоа на црна ќе се стојам периодов и нема да легувам во такви политички игри. Уште наше благодарам што прифативте да бидете дел од мојата емисија. Бала ти многу. Ви посакувам успех на целата фамилија во сите бизнеси, а на фонд и вас лично ви посакувам да ги реализирате сите планови и фонд да прерасне во регионален играч. Ви благодарам многу и емисијата ти ја гледам редовно. Само продолжи напред. Такви луѓе се потребни на медиумскиот простор пред се и на Република Македонија воопшто. Фала ти. И мене исто. Поштовани гледачи, тоа беше се за оваа емисија. Продолжите памтамо да ја гледате Политико, а сега го и наша ТВ. Поздрав!